Тој неки Джиев влегувал 16-тникот, ова е може би да најопасно и е еден спреман ула. Ова е веќе еден спреман ула. Тенеки Джиев, Начевски повторно Тенеки Джиев. И еве сега ова е создадува шанса за Бажилјовски 2:0. 2:0, Бажилјовски го стигнува својот прв гол на новата сезона, втор за составот на Металур. Посериозно и од оваа нафрлена топка. Рангелович го проигрува Ивановски. Одлична можност и 1:0 води Вардар во Прилеп. Реагираше навремено. Сепак Богданович греши. Лазаревски. Убава топка за Митров и изненадување на арената Филип Тори. Митров ја доведува Брегалница во водство со 0:1. Повторно Вујчич влегува во 16-тикот. Шут на Вујчич и 1:1. При ударот на Вујчич еден од одбранбените играчи на Брегалница ја зафати топката, 26:1. Корнер за работнички од левата страна. Еве го! 2:1. Борче Маневски успеа од само 1 метар да ја уфрли топката во мрежата на Брегалница. И ете го, конечно, по овој силен притисок на домашниот тим, фудбалери на Охрид. Вратена топка до Кострувски сега. Одлична ситуација и каков гол на Бобан Јанчевски. Асман овој удар на фудбалерот на Тетекс. Погледнете сега каква грешка и готвара резултатот Охрид 2004. Катастрофална грешка на голманот Немања Павловиќ. Добра ситуација и израмнување 1-1, конечно стигнува голот. УЕФА и од ФИФА за, ја очекуваме ова акција, прекрасен удар и водство на напредок 1:0. Ја бележиме 8-та минута. Први дуелот со работнички, отколку што тоа беше случај на гостувањето во Прилеп против 11 октомври. Еве центар шут на работнички Филип Ивановски и 1:0 за екипата на Вардар. Популарниот Буба го изведува. И се уште опасност пред голот. И гол! Гол за Шкендија. Неби Мустафи против Пеце Коруновски. 2:0 за Шкендија. Можеше со еден навистина прекрасен гол Ферхан Хасани да стави печат на доброто издание денес. Останува мешаница и гол на Генци Сени. Одлично двојно додавање, центар шут и тоа е 1:0.
Dragović je futbalero što konečno uspeva da raskrši otpor na horizont Turnovo. Dragović odlično vleta od pozadina i so precizan udar so glava od 10 metri gomatiraše golman od Stojan Dimovski. Njego izvede Borče Ristevski. Ostar centar šot na vtorio direk i 1:0. Nikola Klečkarovski godove 0. Tetek zvo vodstvo od 1:0. Расчисти Јанковски за момент. Тенеке Джиев. Се придодава и Митрев. И каков гол на Васко Митрев. Има Незири, на тому Велковски. Тодоровски обид за шут. Нема офсайд. 1:0. Води работнички. 13-та минута. Филип Петковски постигнува погодок за водство на работнички со 1:0. Ка сега на футболерите на Шкендија. Петрович освои топка. Има слободен удар за работнички. Во сето тоа брзање да се изведе слободниот удар за фудбалерите на Шкендија, голема шанса Тодоровски 2:0. 55-та минута, 2:0 за работнички. Тодоровски подготува измена Чати Посмани во тимот на Шкендија. Шанса е за работнички, Петрович шутира и 3:0. Филип Петковски брзо изведе наут. Сали, добар потек на Сали. Шанса е 3:1. Ранджелович. Добра топка Ранджелович кон Ацевски и тоа е 1:0. Добра интервенција на одбраната на Силекс, но сега останува во напад. Прекрасна ситуација и гол! Прекрасен гол Александар Стојановски. Мартин Петров проигрува со Бајич. Добра топка упатена во 16-етникот и директен шут. Прекрасен, ефектен гол за Силекс. Израмнување на 1:1. Удар од далечина, иако откосо, шутираше во спротивниот агол на немоткиот Карамачевски. Во 37-та минута Охрид изравни на 1:1 со удар на Димовски. Во 58-та минута Вучетич од 20 на метри силно биеше по средината на голот. Во акција во која учествува Велковски и Мандак, крајен реализатор беше Велинов, која на посредна близина постигна гол за конечен резултат Брегалница Охрид 3:1. Ферхан Хасани, репрезентативецот на Македонија, одлично го пронаоѓа Куртиши, 1:0 за Шкендија. Сега можност за контра за супер брзиот напад на Шкендија, излегува Хасани сам со голман, 2:0 за Шкендија, Ферхан Хасани. Еве го Хасани, прекрасно го проигрува Цуцули и каков гол на Адриан Цуцули. На втората статива, но сепак се враќа, ова можност за Мавров 1:0. Со тимот на Варнар, Милан Илиевски се одлучи за удар и еве го водството за Варнар. Рангелович лево кон Лико, влегува во 16-етникот, проигрување за Рангелович, удар и 0:2. Стефанович, јан така, Тенегиджиев. Тенегиджиев до Илиевски. Шут и 1:0. Илиевски од 20 на метри. Одличен удар, баш Илиевски, веќе втора минута на преварот. 1:0 водат гостите од Железарница. Илиевски удар и 2:0. 15-та минута. Удар на Крстев и пречка. Одличен удар на Крстев. Ја погоди пречката, но топката стигнува до баш Илиевски. Баш Илиевски 3:0. 3:0 водат гостите од Скопје. 6-та минута од второто полувреме. Повторно шанса за Металург. Шанса за Металург. Шут на Начески и 4:0. Да видиме сега со десна. Одли!
odličen gol na Mensur Kurtiši. 1:0 vodi Škendija. I povtorno je Mini, ovoj pad krade topka. Evo go Kurtiši za 2:0 i za verojatno pobjeda na ova sredba. Bogdanović, loša intervencija na Bogdanović, otvara dosta prostor sega. Đorđijev, nema offside. Đorđijev ke vleze u 16-etnikot. Trčuva dvajca futboleri na turno, 1:0. Novo vletenje od igrač na Rabotnički ke centrira. Petkovski osamen, 1-1. Mojsovski, topka Kongešovski, trojica futboleri, sega Mojsovski, Slobode Neveljanovski, Mojsovski, udar na Mojsovski, inteligentna završnica na, na paigačot na 11. oktobri. Сега ќе гледаме сосема друг натпревар. Еве уште една можност за Гешовски. Ќе има ли гол? Така е. Гешовски повторно е слободен. Димитриевски ќе го видели сето ова. Некој еве топка кон Аценски, поминува Аценски 3:0. Гостите очекува сигнализација од судиите, но сепак сето тоа е регуларно. Аценски постигнува погодок. Еве го и Димитриевски одлично го забележа сето тоа. Новиски Димитриевски, топка кон Гешовски, Гешовски непречено реализира.